Општа болница Кочани продолжува со проектите за дисперзирана клиника. Се работи за проекти на Министерството за здравство на Република Македонија. Во Општа болница Кочани во моментов доаѓаат неколку лекари од терциерно здравство кои вршат прегледи на пациентите од општината и регионот. Во таа насока имаме неколку лекари од терциерно здравство кои што доаѓаат во Општа болница Кочани на прегледи за наши пациенти од нашата општина. Конкретно, значи, имаме соработка со очната клиника во Скопје, со доктор Гордана Иванова, специјалист офталмолог. Исто така имаме и со детска хирургија, ангажирано лекар детски хирург, кој што доаѓа за прегледи на деца кои што имаат потреба од консултација околу хируршки болести и во иднина планираме да воспоставиме соработки на ниво на оператива, значи комплетен тим од детска хирургија да доаѓа и да евентуално се направат неколку интервенции кај деца. Исто така имаме и соработка со нефрологија со професор доктор Стевка Богдановска, која што редовно доаѓа во нашава болница. Така да таа соработка ќе продолжи во наредните месеци, во наредната година. Во тек на месец декември ќе креираме исто така термини за ехокардиографија, значи новиот ехоапарат кој што го купивме, и ќе бидат закажувани термините преку специјалист интернист, односно матичните лекари ќе ги закажуваат до нашите специјалисти или до другите специјалисти интернисти кои што имаат договор со Фондот за здравство, а тие пак повратно ќе ни ги закажуваат на термин за ехо на срце. На овој начин ќе се добие да нашите пациенти од нашата општина не патуваат во Штип или во Скопје за таа здравствена услуга која што е доста честа во нашата општина. Има потреба, огромна потреба и притисок од пациентите да што поскоро почнеме да ја работиме таа процедура. Со реализирање на овие проекти и организирање на вакви прегледи кои се од големо значење за пациентите од регионот, ќе им се овозможи полесни и поквалитетни услуги на оние кои имаат потреба од вакви прегледи, а досега ги вршеа во Штипска